Каква е состојбата во територијалната противпожарна единица во Битола, се дискутираше на последната седница на Советот на општината. Советникот од редовите на СДСМ Зоран Стојчевски упати барање за информација во однос на состојбата со возилата на Битолската пожарна, но исто така и околу зградата на територијалната противпожарна единица и вработените во истата. Барам да има податоци за возниот парк, вкупниот број на возила, бројот на возила кои што се во исправна состојба, техничката исправност на возилата, технички прегледани, поседување на соодветна опрема, додатоци и така натаму и така натаму. Состојбата со теренските возила Лада Нива. Колку придружни возила одат при евентуална интервенција и нивната исправност. Состојбата на цистерните, дали се здрави, истекува вода и слично. Потребен број на возила за непречено работење на територијалната противпожарна единица од Битола и се друго што е поврзано околу возниот парк. Сакам во информацијата да добиеме податоци за придружната опрема. Командирот Поповски посочи дека Битолската пожарна располага со задоволителен број на противпожарни возила за справување со предизвиците, но сѐ она што може да се набави секогаш е добредојдено. Капацитетот и организационата поставеност на територијалната противпожарна единица е иста како на последните три години. Така да ништо не е изменето, многу пати сме го кажале, ќе го кажеме, ние функционираме во склопот на постојниот капацитет на кадар и на материјални средства. Тоа е, запознаети се локалната самоуправа, запознаети се државните институции, така да сепак ние функционираме и секогаш, досега нашите интервенции секогаш биле благовремени, со единствена цел да се спасат загрозените граѓани, да се спасат нивните материјални добра. Минатата 2016 година, територијалната противпожарна единица во Битола имаше зголемен обем на работа, односно над 400 интервенции, а велат дека и во наредниот период заштитата на граѓаните останува во преден план. Единицата располага со 34 пожарникари, тие 34 пожарникари, 13 пожарникари ги затекна тие такви законски норми кои што не му е дооформено степенот на обученост, али тоа не значи дека не интервенираат. Понатаму возилата ни се како возила, истиот број на возила, значи имаме 15 возила, од кои што четири се вон употреба. Така, 11, располагаме со 11 возила и за разлика од другите единици на Република Македонија, ние сме задоволни. Поповски заклучи дека бројот на возила и вработени во Битолската пожарна е задоволителен и подготвен за сите интервенции во иднина.